13. април 2014, како изборен ден во кој граѓаните на Република Македонија, искористувајќи го своето со устав за гарантирано и демократско право и по своја волја излегоа да гласаат за татко на нацијата, во аналите на македонската демократија ќе остане запишан како ден во кој испитот на демократската зрелост уште еднаш беше положен со највисока оценка. Според оценката на Државната изборна комисија, но и на бројните домашни и странски наблюдувачи, вчера во Македонија имаше фер и демократски избори, без нарушување на изборниот процес и без било какви нерегуларности во текот на гласањето. Согласно првичните нецелосни и се уште неофицијални изборни резултати, во првиот круг на претседателските избори, што се одржаа вчера, кандидатот на ВМРО-ДПМН Ѓорге Иванов освои 448.303 гласови или 51,65%, а кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски 326.069 гласови или 37,57%. Кандидатот на опозицијата во првиот круг во предност пред кандидатот на власта е само во 5 општини: Струмица, Центар, Карпош, Арачиново и Чучер Сандово. Останатите општини, меѓу кои и Прилеп, довербата му ја дадоа на позицијскиот кандидат, каде победата во првиот круг еуфорично и славенички беше прославена низ улиците на градот, како и во општинскиот штаб на ВМРО-ДПМН. Што се однесува до другите учесници во претседателската трка, според првичните неофицијални резултати, што ги објави Државната изборна комисија, за кандидатот на Демократската партија на албанците Илјас Халими гласале 38.965 гласачи или 4,49%, додека за кандидатот на Гром Зоран Поповски 31.360 гласачи, односно 3,61%. Ваквиот изборен скор на вчерашните четворица претседателски претенденти, пласман во вториот изборен круг, кој треба да се одржи за 14 дена, им обезбеди на Ѓорге Иванов и на Стево Пендаровски. А тогаш би победил оној кој ќе освои повеќе гласови под услов на гласање да излезат минимум 40% од вкупното гласачко тело. Доколку никој од кандидатите не го добие потребното мнозинство, целата постапка околу изборот ќе биде повторена. Новиот претседател, доколку биде избран на 27 април, претседателската должност ќе треба да ја преземе на 12 мај. Инаку подводневниот прекин поради одржувањето на првиот круг од претседателските избори, денеска продолжува кампањата за предвремените парламентарни и за вториот круг претседателски избори. Охрабрени од вчера постигнатите изборни резултати, власта очекува двојна победа на претседателските и парламентарните избори на 27 април, убедени дека 62-та пратеника се веќе известна работа. Опозицијата пак, во сличен манир, тврди дека битката продолжува и дека изборната војна не е загубена. И тие се надеваат на двојна победа, само што при тоа претседателскиот кандидат Пендаровски вели дека е храброст во ова време да се гласа за СДСМ и се повикува на уште поголема активност во периодот што ќе следи, а додека првиот човек на СДСМ се жала на наводна изборна кражба. Како и да е, 27 април не е далеку, па забрзо ќе бидат познати и одговорите. Резултатите од испитувањето на јавното мислење за предвремените парламентарни избори се објавуваат најдоцна до 22 април. Кампањата за предвремените парламентарни и за вториот круг претседателски избори завршува на 25 април.